На правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев се реализираше јавната расправа за усвоените нацрт амандмани на Уставот на Република Македонија. По завршувањето на првата фаза во делот на иницијативата за поведување на измени на Уставот на Република Македонија, дојдовме и до фазата кога беа изготвени нацрт амандманите во однос на три доста значени области од Уставот на Република Македонија, кои што се однесуваат на семејното право, на финансирањето како и правосудството. По усвојувањето на нацрт амандманите од страна на Собранието, Министерството за правда како предлагач, односно владата на Република Македонија, бевме задолжени да организираме јавна расправа по однос на усвоените нацрт амандмани. Како што ви е познато, веќе се одржа една расправа во склоп, со поддршка на Македонската академија за науки и уметностите. Ова е втора јавна расправа. Јавната расправа моментално, според зборовите на заменик Министерката за правда, е во фаза на коментари и размена на мислења со целата стручна, научна јавност и цивилниот сектор. Моментално не сме во фаза на забелешки. Сето ова е размена на мислење и коментари во однос на доставените нацрт амандмани. Како и научната јавност, така и цивилниот сектор дава одредени сугестии, дава одредени коментари во однос на доставените нацрт амандмани, бидејќи никогаш не би ги сврстила во забелешки. Имаше и во јавност дека Венецијанска комисија има одредени забелешки по однос на доставените нацрт амандмани. Меѓутоа, сепак само ќе истакнам дека станува збор за размена на мислење. Во рамките на јавната расправа на правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев учествуваа голем дел од професорите, асистентите и останатиот наставен кадар на факултетот и универзитетот. Голем број на мислења се разменија во делот на семејното право и во делот на нацрт амандманите кои го предвидуваат уредувањето на бракот. Во уставните, во нацрт измените се е концепирана солидна номотехника, која што може би треба да претрпи одредена козметика во делот на амбиентот во кој што се создава. Да не забораваме дека Македонија представува дефинирана мултиетничка, мултикултурна заедница на мнозински заедници, на мнозински етнички групи, кои што во рамките на ова изготвување на промените треба да дадат сериозни придонеси за да се превенираат евентуалните последици. Или во поглед на бракот, мене не ме загрижува толку моногамноста на животната заедница, која што и досега е законски регулирана. И прашање, како што каже деканот, има земји кои го дефинираат на уставно, земји кои го дефинираат на законско ниво. Мене повеќе ме збунува изведувањето на вонбрачната заедница на ниво на брак. Практично, вонбрачната заедница ви е де факто, тој не е де јуре однос, тој има де јуре последици на фактички однос. Регистрирањето на вонбрачна заедница и воведуваме нов термин, друг облик на животно партнерство, се поставува суштинското прашање, па пошто тогаш ќе го разликуваме бракот од вонбрачната заедница? Во однос на нацрт амандманите, свој став имаше и деканот на правниот факултет професор доктор Јован Ананиев, кој истакна дека има можност за корекции во одредени делови на нацрт амандманите, но секако поздрави и дел од измените во уставот. Сметам дека треба во однос на уставната жалба треба да се прошират оние основи на дискриминација и мислам дека недостасуваат неколку, меѓу кои возраста, понатаму инвалидноста, здравствената состојба, за да дојдеме до некое приближување и до некакви европски директиви. Тоа е она што, од аспект на човекови права може да го кажам. Се согласувам со мислењето на заменичката Бришковска дека бракот како материја е оставена на волјата на државите, нема меѓународна рамка, нема рамка во рамките на Советот на Европа, ниту во рамките на Европската Унија, како треба да се дефинира, што да вклучи, што да исклучи, така што Македонија има слободата во однос на дали тоа ќе го регулира и дали ќе го регулира со закон или пак со устав. Ќе има уште две јавни расправи, една на Тетовскиот универзитет и една во Собранието на Република Македонија, пошто ќе следи фазата на доставување на финалниот текст и нивно усвојување.